Водомна културата Ацо Шопов Штип беше прикажана изложба на мозаици од учениците на основно училиште Ванчо Прке Штип. Мозаикот представува ридење на природен камен или различни материјали како стакло или керамика. Секој со своје дело убавени и приказна, под водство магистер Александра Димитрова. Со овој проект сакаме да ги доближиме младите до изработка на оваа техника и на тој начин се надеваме дека ќе потикнеме љубов кон творештвото, вели Трајков. Оно што битно е оваа програма која што е програма за работа од Центарот за култура е Мозаикот денес и беше под водство на магистер Александра Димитрова. И ми е баш чест и сум радосен што децата успеа да создадат вакви прекрасни мозаици, што верувам дека ова уметничка галерија или постановка можеме да ја прошетаме и на други места, кај што ќе можат и други дечења да ги потикнеме. Во соработка со Основно училиште Ванчо Прке, под менторство на Верица Наумова, на оваа изложба учествуваат 10 ученика. Според протоколот за заштита од COVID-19, сите со посебен талент во себе и со своја дело. Инаку, изработката на мозаикот траеше неколку дена, 3 дена од учениците прв пат се среќаваат со ваков тип на изработка, до сега со вистински мозаик. Во училиштето се изработуваше имитација на мозаик со хартија, меѓутоа со вистински камен. Учениците прв пат се сретнаа, неколку дена траеше самиот процес, од кршење, лепење, па се до лиење. Меѓутоа, многу успешно се снајдоа во целиот овој процес. Секој ученик можеше да се изрази на свој начин што вчувствува. Самиот мотив беше слободен. Секоја скица беше успешно реализирана и замислена до самиот начин, до кршење и лепење на мозаикот. Колку е застапеноста и заинтересираноста кај децата? Па доста големи интерес има, бидејќи јас во училиштето Ванчо Прке се сретнувам секојдневно со многу талентирани ученици. Многу ми е криво што бројката мораше да биде сведена на минимум на 10, инаку има доста талентирани ученици кои што се позитивно заинтересирани за сликарството воопшто. Овој мозаик потребно е повеќе дена, бидејќи прво се лепи, се крши, па потоа треба 24 часа за да се исуши тоа, па на крај да се фугира и повторно да се исуши фогата. Оваа изложба е поставена и како дел од Штипско културно лето.